Добар ден и убав ден, почитувани наши гледачи. Насмевката ми е на лицето затоа што тука имаме многу збиднувања пред да започнеме со нашето заедничко другарување пред малите екрани, но се надевам дека и денеска и вас ќе ви направиме повеќе хумор, повеќе смеа и се разбира еден лесен специјалитет кој што вие ќе си го направите дома. Знам дека и денеска вашите ТВ приемници се на Канал 5 телевизија, во нашата емисија Гответе со Дракче. И така ќе биде се додека ние траеме и сме интересни, се разбира. Ве поздравувам од сестраци и ви посакувам секое добро. А си ги поздравувам и нашите пријатели од ПК Беско. Ајде да ги поздравиме пријателите од ПК Беско и да им посакаме успешна работа, а вие доколку не сте одбрале што би сакале да земете од сувомеснати производи, нема да погрешите ако вашиот избор е токму ПК Беско. Ете, си поздравуваме нив. Им кажувам добре дојде и благодарам на моите драги колеги во режијата и моите драги камермани токму овде. И ова емисија ќе ни биде интересна, се надевам и забавна и успешна како и сите до сега, а ние и понатаму ќе се смееме, шегуваме и ќе биде сето тоа убаво за да ви биде поинакво од се она што вие го гледате на ТВ екраните. И драги мои, јас денеска за нашата емисија си поканив посебен гостин, кој што има едно интересно хоби, едно интересно занимање или работа, како би го кажале тоа. Обучува или дресира соколи, а тоа е соколарство, кое што е реткост во Македонија, па јас не знам, мислам, повеќе од 2-3 се во Македонија, повеќе ги нема. И многу пати сум се прашувала какви се токму тие птици кога со толку силни канџи ќе се симнат на една рака или ќе бидат испратени некаде и повторно по команда ќе се вратат. Навистина е интересно, верувам дека и вас ќе ви биде интересно. И ќе го прашуваме нашиот гостин токму во емисијата како и што се случува во време на тие тренинзи и вежби, заедно со пријателите соколи, но мојот драг пријател Трајче од неодамна е и стендап комичар. Навистина интересно, пак ново хоби и во една добра улога каде што се снаоѓа и навистина на сите нивни представи е навистина убаво. Посебно еве Трајче си го поздравувам затоа што е нов во овој занет, но верувам дека ќе остане и понатаму добар за да ве забавува сите вас кога и се чувствувате тажни, но и кога сакате да ги расположите оние кои што се ваши гости, повикајте ги, секогаш умеат да направат добра стендап забава. И како што сакам да кажам, да го повикаме Трајче Китановски да ни дојде и да готви во емисијата. О, забав, леле. Кој си ти бе? Чекај бе. Јас Трајче го барам, застани. Кој си ти? Вака сега, кај ве чекам 30 само се? 36 минути. 36 минути. Абе доста пати, сега преку ред нема тоа. Јас се извинувам. Јас се извинувам. И ако сте вие во униформа, ме пратија за да се снимам. Па ќе снимаме, но не со тебе. Јас полиција не барав. Мискина здап, значи дојдов за да снимам нешто, да се снима нешто. Стоматологот ме прати, ама вие сте ми позната, вие како да сте главна сестра. Од Канал 5 да не ве познава. Да, од Канал 5 главна сестра не сум овде, сум главна во емисијата. Нема врска, вие спомнавте некој си Трајче, па и што име постави, па Трајче. Па Трајче, така му стави. Ја да дојдам сега, еве, да снимаме нешто, може па и ќе помине па завод. Кој го пушти, колеги? Режија? Ама, да застанеме, кој го пушти ова полиција? Јас не барав полиција овде. Господја Драгица, само вака сега. Кој го пушти да не одма со навреди, ја не сум вучак. Па некој од ланец па да ме пушти и туку така ја си зашетам. Па и еве, ако веќе се навредуваме, ова апаратов што ви е тука, ПК Беско читам. Добро. Апаратов што е за... Мислите за фрижидерот? Што е? Па и не е па нешто посебно. Грешите. Ова се најновите апарати, највредните во нашата кујна. Ќе се снимаме ли нешто? Ќе снимаме, добре дојде, Трајче. Не исплаши со униформата. Се надевам. Сакаше да бидеме дел од твојот стендап и да биде интересно, но не знам дали јас добро ти одиграв улогата. Супер. Како ти на Миле Џандарот. На Миле Џандарот. И како е Миле Џандарот? Малку е уморен. Уморен, имаше премиери, имаше представи. Да, во Прилеп имавме премиера на нашата представа Брзо вике полиција. Од таму право ке вас во студио.
И веднаш тука Тетка Драгче, да си признам дека ако ме повикаше некој друг, ќе го одложев за некој време, Така. ама не можам тебе да те одам. Ти благодарам од сестраца. Ке стоиш со униформата цело време да ни ја красиш. Не ми тука. смета мене, да. Добро, да не ги Дури исплашиш. капчето ќе- Да не ги исплашиш камерманите. Имаат лични карти тука. Имаат лични карти, но не знам како возеле по пат за да дојдат на емисија. Јас би сакал Сега да ти се земам. замијам исто можеш, така. секако можеш. Еве, препорака од нашиот Миле, полицаецот, да бидете умни во сообраќајот, да бидете умни секаде каде што треба. Се разбира, нели, полициска работа е, треба да не опоменува доколку ние грешиме во нештата. А ние денеска ќе правиме со трајче макарони со мелено месо, повели. Дали некој крпче? Еве ти повели. Одлично. Се си имаме овде. Јас веќе водата да ја поставам да ни се стоплува. Имаш ти некоја нова тактика, ставаш путер во ова, не масло, така ли? Сега има да биде на италијански начин. Ајде да видиме тој Болонјезе. и италијански Ова да начин. го одложам каде? Поде ми ја мене хартијата. Како? Ете така, јас да го вклучам шпоретот, бидејќи Значи мислам дека најдобро би било да започнеме нормално од кромидот. А од кромидот ќе започнеме. Од кромидот. Плачеш ли кога сечеш кромид? Прв пат у живот ми. Сега прв пат ние. Ако ми втор Не. пат. Дома вежба, втор пат. Колеги, најдете некаде да имаме хан за пласа. За да можеме Бидејќи кромидот го да гледам врземе голем, прсти. така ме учеа, по пола. Вика, тако е голем, по пола ќе си го пресечеш, така да. Добро. Немојте да се смее, тако нешто не е добро. Ајде сега да ми Битно е кажеш со љубов. од каде сега идејата за стендапот и ова што ти е сега ново хоби што го сакаш ти? Па тетка Драгче, јас всушност со години тоа сум и го правел во друштво, ваму, таму, дома и Сите ги секаде. засмеуваше, така? Па морам да напомнам дека првиот стендап ми беше на родениот на ќерка ми. Така? И не помина баш славно да си мислите дека кој знае што. Дури ти се кара, нели? Не, него Малку ти се кара. малку се разлочара, вујко ми спомна, вика, може ли утре да доеш до мене до работа нешто да поразговараме? Леле, и ти си Ја велиш. викам сега цело време сега не ќе спи. ме читаат, си Што викаш. е, викам, цела работа, добро. зашто шо? И одам и ми вика, знаеш како, ова се добро со стендапов, ама не се мачи. Ај не се мачи. Шо вика, ај не мора. И ти се разочара или не? 2-3 дена, да. 2-3 дена, Мислеше, да. се думаше. Се мислеа што и како, ама кога ми се јави продуцентот, Оливер Ромевски на Стендап Македонија, морам да го спомнам, ми предложи ова што го работам денеска и се надам дека не се кае. И тие од трајче стана Миле. Миле Джандарот. Миле Джандарот, без академија, веднаш Да, стана да, Джандар, да, да, нели е така? Добро, Да, сега да. популарно, нели, да се биде полицаец. Па Safe City сега мора нешто, еве, јас сум таму на Куратица, Дрслаица, така се вика регионалниот пат. Па таму Safe City нема, таму јас сум Safe City. А можеш успешно да замениш со ова униформа, да бидеш лажен, ама ќе бидеш казнет, да знаеш, ако У затвор се. да ќе бидеш Не го прави казнет. тоа. А не го прави. Додаваме путер во водата, така рече, Да. според твоите правила. Добро. За шпагетите тоа. За шпагетите ќе додадеме и малку солца. Добро е кромичето, можеш и Сечкаме. зеленото, и зеленото можеш, ете така, а Ќе го- половинката да го вратија. исечкаме и ова, така? Да, за да имаме боички. И ајде, она моја омилена тема сега ќе те прашам, а потоа пак ќе се навратиме за хуморот, за сатирата, за стендапот, Да. кој што од каде ги црпите сите тие Теми. теми кои што ги обработувате, Така. да бидете интересни. Да погледам, соколарството. Прво сакам за соколарството. Ајде, кажи ми, љубовта кон ете тие чудни, убави птици и големи птици. Па тетка Драгче, јас еве кај тебе да спомнам љубовта. Љубовта, дедо ми, кој патен бил полициски началник, се е тоа врзано. Значи, сепак имаш нешто, Имам жичка некоја има, жичка, да, има, да. нели? А добро. Китановски Томе, А, добро. на кој сум посебно горд. Прв пат во емисија го спомнам, никош не сум го спомнал, Ете, никаде. ајде, кај мене ќе го спомнеме. Он бил порано соколар. Јас не ни знаев дека он впрочем бил соколар. И еве тоа некако генетски... Немаше кој да ти каже?
после од како јас станав, мајка ми Аха, ти Бог да напомна. прости, ми спомна, да. Така. И така некако тоа можеби генетика некоја не се занимавал, не се бавил толку ревносно како јас, дали да го ставам сега таму. Сега, момент малку ще да... Не се занимавал толку ревносно, но сепак бил еден од да кажам почетниците во Македонија во соколарството, ама бидејќи бил полициски началник, ја малку одговорна професија и захтевна, немал доволно време да му се посвети на соколарството и да му се даде, и затоа почнал па не продолжил. Значи, заради својата работна задача која што е имал, се откажал од таа голема љубов кон соколарството. Иначе чувал? Нели се многу ретки птици? Па ретки птици се, поготово јас често пати одам по училишта, правам некои едукации на приватни родендени и така натака. Кај нас многу ги убиваат. Иако се ретки, ги убиваат овие птици. Се соцел поготово гуабарите, заради тоа што им ги јаделе гулабите. Ајде, ако можеме тоа е една табу тема, Греота е да се уништува една ретка птица. Дека, впрочем, јастребот или соколот не може да убие 10 гулаби, например. Он доаѓа еднашка месечно или еднашка у 2-3 месеци, кога веќе нема каде што да јаде, кога е прегладнет. Кога веќе нема ни што да најде, тогаш он доаѓа. Значи тоа е реткост, може да не ти се појави со месеци. Така да не вреди да го... Во многу населени места сигурно не се случува тоа да биде така. За жал тоа го прават, како што спомнав, гулабарите. Ама еве, уште не напред до нив, бидејќи стварно се ретки птици, и мислам дека нема никаква потреба, заради тоа што на крајот од денот тие птици се природни чистачи од отрови. Трече, видов, бидејќи има фотографии, но и од она кој што нели сме го учеле за птиците, тие се во разни бои. Многу е убав еден бел, како што го гледам на твоите фотографии. Сребрен, како го нарекуваш ти, сребрен сокол? Тоа е бувче. Бувче, да, тоа е друга птица, веќе нокина птица. Буфот е прекрасна птица исто така. Со нив си исто голем пријател. Да, тие си исто така грабливки, буфот е исто така ретка грабливка. Тој гувци сака, многу гувци сака. Лови, ноќе, гувци, така е, змии, гуштери. Чистачи на природата. Знае и зајак некој да лови, не е дека не знае, да. Не знае. За соколите знам, но за бувчињата не знае. Буфот драгче е многу интересно тоа што, например, кога имаат мали, летно време, кога имаат мали, они нели сите знаеме дека ловат само ноќе. Да. Епа не е така, кога имаат мали ловат и преку ден, за да ги прехранат своите млади. Ние во близината на нашиот дом имаме една напуштена куќа во која што има мајка, буф, која што има мали и многу пати доаѓаат кај нас на крушката и јас постојано ги објавувам на социјалните мрежи. Интересни се како птици, како убавина. Да, поготово заради тоа што буфот има бешумен лет. Мерено е. Многу интересно како мали деца плачат. Цвилат. Таков има кога се малецки. И ги имаме ние во близина на домот. Ете. Јас сум да, точно соколарство спаѓа како поиме тоа така, но јас сум еве, народски кажано, јас повеќе по јастребите. Чувам јастреби. Аустрингери што ги викаат. Колку ги имаш? Моментално не, заради тоа што ми угина јастребот. И сега правам некоја пауза. Заради труење или од старост? Или не се знаеше? Па го отру така, да. Страшно. Една личност. Жално. Без никаква потреба. Што се случува? Лукчето едно ќе ни го средиш, ете така. И ќе го ставиме мерцето. Жално. Жалната приказна за... А со него бев многу приврзан и беше најдобар другар. Дури комунициравме заедно, точно знаеше што сакам да му кажам. Гласот. Да, и говорот на тело и све. Може малку смешно, например, ама вистините точно знае што сака, кога ќе направи, како ќе направи и он мене. И верувајте, значи, дента кога угина, ме чекал мене на раце, дојдов, го земав и така си куј на колку време ме чекал и така си заминал. Умре, да. Ете, тоа е, значи, птицата која што си го чекала стопанот. Овде ќе додадеме само малку лукчето ќе ни треба. Ете така, добро. Па ќе биде многу вкусно. Ете така, по твој рецепт е ова. Не знам кој те учеше за рецептот?
Па дома нешто така. дома вежбавте како Со обично Марија. вежбаме дома со сопругата дома. Да. Јас сега додека ова се пржи, малку ќе се И меденото да го да го додадеме, па да ги погледнеш сликите, сака фотографиите Да, на секако. мониторот, да ги коментираме, а потоа ќе зборуваме и за стендапот. Ете така, мевцето ќе го Договорено. ставиме. Ајде ќе бараме од режијата да ни ги пушти фотографиите, Треба за да помошник? не, овде можам сама. Ќе ми требаш подршка во однос на фотографиите кои што ги одбрав. Ова е матка. Аха. Малку. Добро. Пред нас се беше матка, со мојот папагал Ара. Тоа е Ара. Така, они сами се нарекуваат Ара и заради тоа Така, Ара. самите зборуваат. Плаво жолто Ара. Зборуваат, Многу но интересни бои. така е. Таја Ара ми е Природни. еден од папагалите кој надвор го изнесувам без никаков проблем, free fly или слободен лет. А ова ми е јастребот што ми беше, Хари, кој беше звезда на Балканот, не во Македонија. И по ловот, и по тоа што беше во многу спотови. Во многу Браво. музички спотови го имаше него. Те повикуваат тебе да им помогнеш во однос на Да. снимањето на спотовите. Да, Добро. фотосесии, календари, каде не бил. Тоа е Хари, мојот Хари. Браво, колку убав лет. Ова ми е тој прв стендап настап што го спомнавме така. кај мојата ќерка на роден ден. Тој што те кара критикува, така. Не искара него добронамерен совет. Ама јас сум се подобрил од тогаш, така. Добро, ете поука да се оди напред. Да, таму позади мене е пејачот Арчи, кој ми е многу добар пријател. Да го поздравиме Арчи. Да го поздравиме. Еве го тука повторно Хари, оваа фотосесија во Охрид. На Канео мислам дека беше, ако не се лажам. Да, прекрасна фотографија. Рече, се плаши ли птицата од луѓе, од ете непознати места? Тетка Бидејќи слушаме ве шеташ на повеќе места. Толку ми е мене тоа, толку и како да ви доловам. Например, еве овој јастреб, буквално не се плашеше од ништо. Така? А тоа не е природно кај птици, кај јастреби поготово, кога ќе видат луѓе бегат и така натака. Сум го направил доста овршенство. Да, значи да ги сака луѓето. Така, јас сум го спрепитомил колку што можев да не се плаши од ништо. Оваа слика ми е од мојот подкаст, Демократски импулс, водани подкаст. Сестра на личност. Уредник и водител, да. Браво. Колега. Главна сестра. Главна сестра. Главна сестра Така си е, тука. Добро. Инаку има една интересна анегдота, ако дозволиш, ќе ја спомнем еве околу јастребот, еве, повторно, да, и Ете, овој колку е убав. галичите. Преубав. Да знаеш дека си личи, да види колку си Нима личи. тоа кажано, да. Многу си личите со птицата. Нима тоа кажано, Интересно, гледај колку рефлексирано во бои, во Го лице. снимавме спотот на Next Time кога падна на Пирине за Јане Сандански песната и таму бевме во планина. До тогаш, али немав ни можност да, ниту пак време да сум му покажал конј на јастребот. Така? А препорачливо е, например, да види се. И таму прв се сретнем со конј, си испрши јастребот Си испрши од од конјот, коњите. полета, конјот си испрши од јастребот, Било весело било. конјот десно, јастребот лево, ама се снајдовме, се излезе како што треба. Тука Да. преград. И таа е љубов. Таа преградка, Доказ дека- таа силна љубов. Точно така. Обично птиците гравливки не се милуваат, не се бацуваат, тоа се гравливки, нема тука многу не би Знае требало ли да да има те касне? Не, тој беше како човек. Како буквално. човек, така. Други луѓе, ако Па му се луѓето до- знаат да те каснат. Луѓето да. Да. Ова е на Ако не телото, за да. друго, за нешто што Повторно не со треба. Хари. Еве со мојот драг пријател Джокси, еден од подкастите што го имав, како се викаше, пет подкаст китановски мислам дека беше ова, Супер. пред некоја година. Ете ќе се сетиш. Да. Шпагетите Ова е се уште кога готови. беше птицата млада, Уф, што е убава. може би имаше година, дена. Што е убава, прекрасно. Да. Тука го уче веќе да се снаоѓа сам, да лови, впрочем, така и Да треба ја да учи живее. природата, да, добро. И беше одличен ловец. Има ли моменти да ти донесе нешто, некој гуштерче, глувче, нешто од природата, а неочекувано да ти изненади? Често пати поставувано прашање, така е, да, он беше многу добар ловец, а не ми носеше на мене, но сам тоа за себе си го За себе. си го правеше. Да почнеш да јадеш глувци. Ниту на кео
Киото од насмеа. Вардар, на Киото од Вардар го беше, имаше многу ставаци таму. Да. И беше многу полезен заради тоа тука што се знаеме гушкате повторно. Да. И замислите која доверба ја имаше во мене да не ме нападне тука, да не ме касне, ја во него. Тоа не се опишува. Овој Хари умно момче. Ова е мојот волчак, вучак, германски овчар, Рекс. Рекс. Тука сме во Ето. Кучково, на планина. А како Рекс Однеодам. и Хари се сложува? Не се затекоа. А, тоа е, значи, Да. од после оваа љубов дошла, откако Хари си заминал од овој свет. Точно така. Добро. Интересни фотографии имаме ли уште или завршивме со фотографиите? Малку ме вратија. Те вратија, нели, многу интересно. Се радувам кога ги гледаме фотографиите и морам да кажам и да ти заблагодарам и на тебе. Да кажам дека ти и мојата помала керка, Александра, сте пријатели во односи на животните. И таа исто со незиниот папагал кој што еве во зоолошката градина во Скопје е добар едукатор, добар аниматор. Александра по мене е можеби најдобар едукатор во не дека ти е Ти ќерка. благодарам. Во зоолошка заедно со Кристијан. Кристијан не по коњите, она е по она е со птиците таму, папагалот ти е стварно какадуто. Многу ја разбира, еве вака се гушкат како ти и Хари. Има огромна љубов према птиците. И таа ги чува и шимпанзите и лемурите. Значи сепак И дури си подпевнува, пее таму, ја пратам незе, тоа е на таткој. Така, и ги подготвува тие убави јадења за животинките. Така е. Навистина убаво. Ајде сега ќе се вратиме на дружењето со стендапот. Од каде инспирациите? Од секојдневието што се случува во денешно време, во завчерашно како што велиме? Еве конкретно за пошто мојот лик е Миле Джандарот. Да не се навредат полицајците сега, тоа буквално еден малски полицаец од времето на Југославија, кој уште е до ден денеска полицаец, не знаеме како може да се вработи пак тогаш. Инспирациите доаѓаат од секојдневието. Има многу случаи, приказни од пријатели, од познаници, од луѓе што не ги познам, ќе ми шепнат, мене ми се случи ова. И впрочем и од продуцентот што му се има случај на многу догодоштини, од таму ни се скачевите. Но има и луѓе нели кои што сакат да ве поттикнат да кажат дека тоа е интересно, дека еве вчера се случи во лифт на Пазарче, ајде да го направиме скеч. Да, и ишто, мислам, често пати политичарите сакаат да не потикнат дори. Така. Да направиме скечеви. Они се првите на удар. Првите се, да. Ке додаваме ли овде зачини? Тука мислам да додадеме доматно пире сега. Добро, ајде повели и зачини ке додадеме, готово е мефцето. Еве, прва зачини ке ставиме. Еве ти бибер, еве ти сув зачин. Многу удривме на муавет. Нели, јадењето си го внимавам јас, ајде. Не бери ga, еле ти ми кажа што ќе готвиш, чекај чајче да подготвиме во меѓувреме. Чајче. Така. Обожавам чајче. Одлично. Ете како. Значи вегета ставивме, сега ќе ставиме и малку буковка. Малку буковка. Биберче додаде? Биберче сега ќе додадеме. Солда. Може и солца, бидејќи стави во шпагетите, но треба и во мефцето малку. Ете така. Одлично. Да не го забибериме па. Како ти оди убаво ми викаше, леле, ако заглавам ти ми помагаш. Да, не тебе шекер. добро ти оди. Не е шекер, но со е. Не е шекер. Ова мало важиче. Мало златно де. Златно, да. Идеално. Три ќе додадеш, Ќе ставиме 3. За среќа, 3 пати за среќа. Да. Ете така, добро. Обично знам да не го посолам да биде не солено, ама пубаво така него. Добро, па затоа сол се додава. Ке е така. Се додава солта. Еве ќе додадеме. Љубовта моја кон стендапот и кон глумата датира уште од мали нозе, не млади еве. Па и не сум сега некој си престарен. Како дете, да кажеме. Како дете, така е. Дури еве пред 10 години имавме некоја група како К15 нешто слично. Сакавте да бидете дружината друга. Сакавме нешто така, да, и се викаше аматери за хумор. Името ја го ставив. Браво. И еве сега веќе прераснавме во нешто многу поголемо, не со тие пријатели, ниеден од нив не се занимава со ова што го правам јас. И многу благодарам до Стендап Македонија
Александар Николски не се работи за министерот, сосема друга личност. Сосема друга личност, И за добро. Оливер Ромерски, Добро. нашиот продуцент, кој, впрочем, ние сме нивни ексклузивци. Така. Таму е и Жарко Јовановиќ од Браво, Куманово. да си ги поздравиме сите. Сашо Тасевски, нашиот познат актер. Тие се сите пријатели на Гответе со Драче. Така Многу ме радува. Браво, браво. И се трудиме нешто да ги насмееме луѓето од Тетка Драче, Така. заради тоа што денеска многу нема. Заморени се од Заморени политика, од се што не обкружува, иселување, немашти, како што велиме. И се што не тишти. Ете така. Мефсето е готово, можеш да си додадеш и веќе Доматното пире. Доматното пире. Чајчето да го подготвам. Добро. Одлично. Инаку, еве сега не сум ти спомнал, мајка ми те обожаваше. Нека е Да. лесен таму мир да си има. Да. Со ангелите, како што велиме, да Лесни си има земји, да. мир небесен. Често пати Благодарам многу. Благодарам многу. Долго време сум на екраните, 40 години, така да Точно. луѓето има и од оние кои што се живи и кои се раѓаат, но и оние кои што не се помеѓу нас. Ке намалиме сега скроз. Нема врска ова сега, тоа е што е. Ке се переш Нема на да ми се река. лутат. Ке се переш на река. Така, со сапунче. Со сапун, ете така, ладна вода и лесно ќе Така е, врви. така е. Ова е добро. Убаво кажи ми дали шпагетите ги мешаш заедно во тавчето? Не, шпагетите Посебно ќе ги направиме. добро, направени се, веќе ги повлечеме, да, добро. заборавив. Добро. И јас додека ти ова си го средуваш, еве ти го чајчето до оваа страна да побарам рецептот на денот. Ајде да го побараме рецептот на денот. Што се нам ни е потребно за денешниот рецепт? Шпагети болонјезе. Едно пакување шпагети. 300 грама мелено месо, една главица кромит, 2 млади кромитчиња, 2 чешниња лук, 10 грама путер, 150 милилитри доматно пире, масло, сол и други зачини по избор. Ние сето тоа го направивме, веќе многу убав сосот излезе. Сега сакаше Машки заеднички се предомисли во последен момент. Да. Не ме разбра добро. Не се свативме, добро, сега ајде. Повели. ќе го тоа некако направиме. Јас ќе ти помогнам во однос на шпагетите. Ајде, сипни го тука. Браво, браво, браво. Сакаш заеднички да ги помешаш. Да. И тоа ќе си дојде многу добро. Одлично. Добро. Повлечи го тавчето во мјалникот. Еве, јас ќе ти ги промешам овде и ќе ти дадам една Тетка голема. Драче, ти многу ми помогна. Па сега морам да ти помагам, како ти мене што ми помогна. Ајде, кажи ми што ново те чека. Нинослав Нанков, мојот партнер на сцената, не го спомнав. Добро. Гревото е да не се спомне, таму сме двајца глумиме, иако се, впрочем, 7 ликови, еден мој и он глуми 6 ликови. Така. Тој самиот е со 6 лика. се Браво. пресоблекува, доаѓа, Браво. како, краварка, има краварка, значи, во брзовике полиција, има моторџија. Па значи и треба после да го има викнеме и тој пироман. да готви овде, да го видиме како му Може, оди да. и Не знам како готвењето. готви. И готвењето. Али Повели. добар глумец. Од оваа страна да си сервираш. Ајде. Готово. Блиску Еве, нека би спомнал, додаде. четврток сме во Public Room, таму имаме, таму скопската премиера, еве, така да кажам, на брзовике полица, 20:30 часот. Добро оди Ти продажбата полесно на со карти. штипавката, Па може со да се мача маце, Добро. Ајде. да ги насмееми скопјани. Добро. Нека биде така. Да биде убаво, мислев од мефцето да ти Да, треба сега да ќе го црпнеш. фатиме мефцето. Браво. Може па и со тоа да црпнеме мефцето. Така. Браво, браво. Имаме полно тенџере. Значи, колеги, Да, цело овде можеме, значи, црпни уште 2-3, од озгора можеш од мефцето да извадиш. И ете Само така. мефцето, сега ова. Браво. Ева. Ете така, појако. Се знамачиме. Добре. Појако, добро. Мислам Уште дека една, уште една. Ајде, добро. уште една. Како беше? Една за мене, една за тати и една за бате. За да Така е. бидат сите, нели, во И после задоволни. многу калории. Задоволни. И ќе се Добро. здебелиме. Браво. Ете.
Ајде, од сега месецето. можеме да го Од да од месецето. месецето. Ајде така. Да посипеме од згора. Да не видат сиромашни кога впрочем се доста богати. Целите се во сос Така е. направени, така да треба да имаме убавина овде. Ете така. Добро. Сега ќе го повлечеме тенџерчето на страна. јас тоа да не ти- Тука, да. можеме тука да го повлечеме. Ќе го украсиме? Ајде, како беше една китка? Од Една китка Магданосот, тебе, една само мене. една од Магданосот. Еве ти, повели. Ете, Сега нека не самата замеруваат си гледачите. падна. Ете вака. Ајде. Не сум многу по Украсувањето. Не, ова е чисто колку да бидеме интересни. Не Мислам, дека ќе личи многу на треба. Не дека многу треба, но да бидеме Не сум интересни. како оној турскиот готвач. Па сега, за тоа треба школа. Треба, Ниту треба. јас, ниту ти. Нашата емисија е само шоу во кое што треба да се Така е. луѓето едноставно расположат. Браво, е интересно. Полициска порта. не ја соблече својата униформа. Трече ти благодарам што беше денеска дел од мојата емисија. Навистина беше интересен гостин. Ни направи убав специјалитет кој што го сакат и младите и возрастните. ПКБ-ско ти доделува подорок производи од големата палета на производи совместнати на ПКБ-ско. Што да ти Тетка Дракче, посакам? многу ти Успеси! Успеси да ти посакам во ова нова димензија, во ова нова работа која што ја имаш и посакувам многу представи со многу луѓе и многу аплаузи. А во четврток ќе ни дојдеш и ти. Па да даде Господ, да бидеме Александра. среќни сите и да бидеме Да. на таа ваша представа овде во Скопје. Му благодарам и на ПКБ-ско, на Ете Ноно, така. што ви правеле без него. Точно. Тука сме на самиот крај, драги мои пријатели на ова наша емисија Гответе со Дракче. Знам дека ви беше интересен Трајче како лик, знам дека е посакувана личност во секое друштво, затоа што секогаш има со што да ги изненади своите пријатели и со насмевка да ви помине времето побрзо, како што ни помина и денеска. Ве оставам во добро расположение и ве сакам.